Имавме позитивна кампања, мирна. Ухриѓани има прилика да ги видат нашите програми и визии за иднината на Ухрид. Лошите власти се избираат од луѓе кои што на денот на избори седат дома и не гласат. И повикувам ухриѓани да излезат на гласачките места, да си го остварат своето гласачко право, да го изберат правиот пат за нашиот град, да продолжи да се развива во посакуваната насока како еден туристички центар, кој што ќе биде најубав каков што е.